Господине Ристов, какво е чувството повторно да се биде дел од оваа колонија, бидејќи не ви е прв пат, и што очекувате? Како прво, сакам да се заблагодарам на поканата, повторно да учествувам на колонијата по трет пат. Чувството е прекрасно. Се надевам дека ќе оставам уште неколку слики, односно неколку делови од мојата душа на овој прекрасен град. Благодарам. Ленче Вучуровиќ од Црна Гора е една од учесничките или учесниците на овогодинешното 59-то издание на Меѓународната струмичка ликовна колонија. Таа е прв пат во Струмица. Какво е чувството да се биде дел од струмичката колонија и што очекувате? Како прво сакам да му се заблагодарам на Александар Филев за поканата. Ова ми е втор пат да бидам во Струмица, но не на колонијата. Прв пат учествувам на оваа колонија. Ја обожувам Македонија, го обожувам овој народ и секогаш со задоволство го прифаќам повикот да дојдам овде. Она што јас го очекувам е обично очекуваното од Македонија, тоа е прекрасно расположение, прекрасна екипа и фантастичен склоп од сликари, така што очекувам сѐ најдобро. Нашата сограѓанка Снежана Илиева е дел од тројцата учесници струмичани на овогодинешното издание на Меѓународната струмичка ликовна колонија. Какво е чувството и што очекувате? Не сум прв пат на оваа колонија, пред 5 години бев. Сега, поради ситуациите со ковид, друго, трето, малку се дистанцирав. Меѓутоа, решив да работам и понатаму, веќе 20 години како сликам. И имам и некои други планови за некои монографии и така натаму. И заради тоа дојдов и овој пат да дадам свој допринос, прво како струмичанка, а после како уметник. Ја сакам уметноста и мислам дека ќе се потрудам да биде сѐ во ред. И се надевам ќе работите акварел. Вашата љубов. Донесов и акварел и акрил можам да работам. Ви посакувам многу успех, неко. Фала.